Делчево 2026. Во организација на Автосторм Делчево. Зад нас е еден ден исполнет со прекрасни автомобили, дружење, позитивна енергија, нови пријателства и многу моменти кои ќе останат запаметени. Денес, овдан на градскиот пазар во Делчево, имавме можност да видиме голем број спортски, уникатни и модифицирани автомобили и да собереме на едно место вистински љубители на автомобилската култура. Овој настан уште еднаш покажа дека автомобилската сцена не се само автомобилите. Таа представува труд, посветеност, креативност, дружење, меѓусебна почит и огромна љубов кон она што го правиме. Пред да поминеме кон доделување на наградите, сакаме да изразиме огромна благодарност до сите што дојдоа на собирот и дадоа голема поддршка за овој настан. Најнапред, голема благодарност до градоначалникот на општина Делчево за поддршката, разбирањето и соработката при организација на овој прекрасен настан. Посебна благодарност и до општина Делчево, која ја препозна нашата идеја и помогна Делчево да биде домаќин на еден ваков автомобилски настан. Им благодариме на сите надлежни институции, јавни служби и лица кои помогнаа околу обезбедувањето на просторот, регулирање на сообраќајот, безбедноста и целокупната организација. Огромна благодарност упатуваме и до сите наши спонзори, партнери, пријатели на настанот. Посебно им благодариме на Ивановски тюнинг, Carbox, Нефи, Кикош 5, Автосервис Шкорпион, Такси Дел Коста, Влечна служба Стојменовски, Муци Транс, МТЕК Детайлинг, Крстевски, Дипдел Транс 7, For Brothers, Панорама Делчево, Брегал, Електровин, Електранев и Свадбена бајка. Ви благодариме за укажената доварба, финансиската, материјалната и организацијската поддршка. Ви благодариме што верувавте во нашата идеја, што застанавте зад нас и што помогнавте Tuning Car Show Делчево 2026 да се реализира на едно повисоко ниво. Вашата поддршка е важен дел од успехот на овој настан и искрено се надеваме дека нашата соработка ќе продолжи и во иднина. Посебна благодарност заслужуваат сите учесници кои денес пристигнаа со своите автомобили. Им благодариме на сите што дојдоа од различни градови од Македонија, како и на нашите гости од странство. Знаеме дека зад секој автомобил стојат многу часови работа, многу вложени средства, труд, нерви, идеи, љубов и посветеност. Токму затоа, секое возило кое ни беше денес присутно е посебно на свој начин и заслужува почит. Без вас, учесниците, овој настан немаше да постои. Ви благодариме што одвоивте време, поминавте стотици километри и решивте денес да бидете токму овде, дел од нашата автомобилска приказна во Делчево. Честитки до сите добитници на награди и признанија, но без разлика кој денес заминува со пехар, за нас секој учесник е победник, бидејќи токму со вашето присуство го направивте овој настан она што е. Голема благодарност и до публиката, до граѓаните на Делчево и до сите посетители кои дојдоа да ги поддржат учесниците и да уживаат во автомобилите и програмата. Вашето присуство, аплаузите и позитивната енергија му надаа вистински живот на овој настан. Токму вие сте причината следната година да сакаме да бидеме уште поголеми, подобри и поорганизирани. Благодарност до сите фотографи, медиуми и администратори на автомобилски страници, кои го промовираа настанот, ги споделуваа нашите објави и помогнаа приказната за Tuning Car Show Делчево 2026 да стигне до што поголем број луѓе. Посебна благодарност до сите волонтери, редари, членови и пријатели на Автосторм Делчево. Ви благодариме за целата помош пред настанот, за време на настанот и сега, на самото финале. Организацијата на еден ваков собир бара многу повеќе од она што може да се види во еден ден. Зад сето ова стојат повеќе месеци планирање, многубројни телефонски разговори, состаноци, договори, подготовки, непроспијани часови и огромна желба се да биде како што треба. Затоа, благодарност до секој човек кој помогна, без разлика дали неговата помош се гледаше денес или остана зад сцената, во името на главниот организатор Александар Симеонов и целиот тим на Автосторм Делчево. Искрено ви благодариме на сите што на кој било начин придонесовте за успешно одржување на второто издание на овој настан.
Нашата цел од самиот почеток беше Делчево да добие традиционален автомобилски собир, кој од година во година ќе расте и ќе привлекува се повеќе учесници и посетители. Сакаме да изградиме настан кој ќе го промовира нашиот град, ќе ги обединува автомобилските ентузијасти и ќе покаже дека вистинската автомобилска култура значи страст, но истовремено и почит, одговорност и пријателство. По завршување на настанот ги замолуваме сите учесници, внимателно и одговорно, да го напуштат просторот, да ги почитуваат насоките на организаторите и радарите и да ги почитуваат сите сообраќајни правила. Безопасно возење, неконтролирано забрзување и постапки со кои може да се загрози безбедноста на останатите учесници, посетители и граѓани. Најубавиот крај на овој ден е сите безбедно да се вратиме дома и да донесеме убави спомени од Делчево. Се надевам дека денес создадовте нови пријателства, направивте прекрасни фотографии и видеа и дека ќе ги паметите второто издание на Tuning Car Show Делчево од 2026 само подобро. И се надеваме дека ова не е збогување, туку само до следното издание. А сега, пред официјално да го затвориме настанот, со големо задоволство го покануваме главниот организатор на Tuning Car Делчево 2026, Александар Симеонов, да ни се обрати. Повели, Александар. Почитувани гости, учесници, пријатели и сите вие кои денес бевте дел од овој настан. Од моје лично име и од името на целиот тим на Автосторм Делчево сакаме од срце да ви кажам едно огромно благодарам. Кога ќе го погледнам денес исполнен од градскиот пазар, сите овие автомобили и сите овие луѓе кои можам да кажам дека целиот труд што го вложивме вредеше. За тоа еден ден стојат месеци работа, подготовки, разговори, договарања и многу моменти кога требаше да најдеме решение за различни проблеми. Но кога ќе се види крајниот резултат, се добива смисла. Посебно сакам да му се заблагодарам на целиот тим на Автосторм Делчево, на моето семејство, моите пријатели, моите волонтери и редарите кои беа покрај мене и кои помогнаа ова идеја да стане реалност. Голема благодарност за Општина Делчево, градоначалникот, институциите, спонзорите и партнерите што ја препознаа нашата желба и ни дадоа подршка. И најголема благодарност до сите вас учесниците. Некои од вас денес поминаа на вистина многу километри за да стигнат до Делчево и тоа на мене како организатор ми представува посебна чест. Со секој автомобил кој влезе денес на овој простор, вие дадовте свој придонес овој настан да биде поголем и подобар. Благодарност и до сите посетители кои дојдоа да не подржат. Овој настан не е само мој и не е само на Автосторм. Овој настан е на сите нас. На сите што ја сакаме автомобилската култура. На сите што сакаме да создадеме нешто позитивно. И на сите што сакаме Делчево да го видиме како домаќин на уште поголеми автомобилски настани. Нашата цел е ова да стане традиција. Второто издание го завршуваме денес, но уште од овој момент почнува мотивацијата за следното. Сакам секоја наредна година да направиме нешто повеќе, нешто подобро и нешто што ќе остане запамтено. Се надевам дека денес си поминавте прекрасно, дека запознавте нови луѓе и дека од Делчево ќе заминете со позитивни спомени. Ви благодариме што верувавте во нас, ви благодарам што бевте дел од ова второ издание. И се надевам дека повторно ќе се видиме следната година во уште поголем број. Од срце ви благодарам на сите. Ви благодариме, Александар. Уште еднаш огромна благодарност до градоначалникот на Општина Делчево, Иван Гоцевски, институциите, спонзорите, партнерите, учесниците, публиката, медиумите, фотографите, волонтерите, редарите, пријателите и целиот организацијски тим. Ви благодариме што денес бевте дел од една приказна, автомобилска приказна. Со големо задоволство можеме да кажеме дека второто издание на Tuning Car Show Делчево од 2026 успешно пристигнува кон самиот крај до делување на наградите. На интересниот дел.
Сега ќе повикам Ева да повели да ги додели наградите на автомобилите кои денес ќе си заминат од овде со вредни пекари. Повели Ева. Прво ќе започнеме со топ германски коли. На трето место добива Ивајло Петков со неговото BMW E36, ако може да иде на сцена. Второ место добива Беро со неговата E36, ако може да дојде на сцената. Не знам дали ме слушнавте, но второ место добива Беро E36. Епа. И првото место го добива Никола Мраченовски со неговата Opel Vectra. Следно продолжуваме со топ екстрим колите. Третото место го добива Кристијан Јованковски со Golf 5. Кристијан Јовановски Golf 5. Да пробаме уште еднаш третото место на топ екстрим. Се извинувам. Второто место го добива Иван Симеоновски со неговата Opel Corsa. А првото место го добива Тони Ѓоковски со неговата Mazda 323. Ајде да пробаме уште еднаш. Тони Ѓоргиевски Mazda 323. Продолжуваме со топ GDM. Третото место го добива Стефан Ѓако со неговата Honda Civic. Мала печатна грешка, ова е второто место. Ја се извинувам. А третото место го добива Панза со Honda Civic исто.